На автопатот Штип-Миладиновци кинезите работеле за надомести до 4 пати повисок од реалниот. Ова во интервју го обелодени првиот човек на јавното предпријатие за државни патишта Зоран Китанов, според кој за истата работа сега државата плаќа многу помалку. Синохидро на тендер за патниот правец Крупиште Кочани понуди 574 денари за тампонот дробен камен, додека истата позиција за автопатската делница Миладиновци Штип вредела 2202 денари по кубен метар. За набавка, транспорт и изработка на битуминизиран долен насип пак за Крупиште Кочани сега е постигнета цена од 55 денари со Синохидро, додека своевремено за Миладиновци Штип оваа услуга чинела 107 денари по сантиметар. За набавка, транспорт и изработка на полимер, асфалт, бетон сега ќе бидат потрошени по 70 денари од сантиметар, а порано за време на друга влада за друга делница, но за истата позиција биле потрошени 185 денари. Кажа Китанов. По интервјута на Зоран Китанов реагира од Граѓанско-демократската унија, од каде пред 2 дена јавно побара од премиерот Заев да обелодени како е граден автопатот Штип-Миладиновци, имало ли злоупотреби и ќе има ли одговорност. Пристигна и одговорот на поставените прашања од мене до премиерот Заев во врска со далаверите за автопатот Штип-Миладиновци, каков грабеж, какви надувани цени. Не станува збор за 15 или 15, туку цените се двојно или тројно повисоки. Ова ги надмина и моите очекувања, иако имав информација за злоупотреби за договарањето во 4 очи. Стои во реакцијата од Петар Колев, председател на ГДУ.